Здраво на сите! Денес ке правиме сарма од лозов лист со мелено месо. А за рецептот ни е потребно 70 листови лоза, 600 грама јунешко мелено месо, 500 грама бел орис, 2 главици крумит, 2 моркови, 1 црвена пиперка, 1 зелена пиперка, половина китка Макдонос, 1 домат, 1 лажичка букова пипер, 1 лажица мелен црвен пипер, 3 лажици доматно пире, половина лажичка оригано, масло за јадење, зачин, сол и мелен црн пипер. На даска сечкајме главицата кромите сечкаме на помали парчиња. Црвената и зелената пиперка ги сечкаме на помали парчиња. На помали коцки ги сечкаме морковите. И доматот го сечкаме на помали парчиња. На поголеми парчиња го сечкаме Макдоналдсот. По утавот ава нога налеваме масло и чекаме да се загрее. На загреаното масло го ставаме кромидот да се запржи. На запржениот кромид ги додаваме сечканите моркови и сечканите пиперки. Промешуваме. По тавата го додаваме јунешкото мелено месо и промешуваме. Откако и меленото месо ќе се запржи во тавата, го додаваме и доматот. Го додаваме и сечканиот Макдоналдс. Посолуваме. Зачинуваме со зачин, оригано, наросуваме мелен црн пипер, ставаме букова пипер, на краја додаваме мелената црвена пипер. Промешуваме. На крај во филот го додаваме и оризот. Налеваме околу 500 мл вода и филот го оставаме уште 30 минути да се вари.
неколку листови редиме на дното од тенџерето. Врз секој лист ставаме по една лажичка од филот со меленото месо и формираме сарми. Сите подготвени сарми ги редиме во тенџерето. Во друг сад настрана го ставаме доматното пире. Наливаме 1 литар врела вода и посолуваме. Промешуваме со жица. Со врелиот сос ги прекриваме сармите. За да задржиме формата на сармите, ставаме една чинија. Тенџерето го ставаме на уган. Вариме 1 час и 30 минути или се додека сармите убаво се сварат. Неколку парчиња од сварените сарми редиме на чинија. Чинијата украсуваме со неколку гранчиња Макдоналдс и една мала лажичка кисела павлака. Се надеваме нашиот рецепт ви се допадна. Доколку сакате повеќе наши рецепти, претплатете се на нашата YouTube страница, лайкнете на нашите видео рецепти, коментирајте и споделете на вашите најмили. На здравие!